На барање на Здружението на новинарите на Македонија, денеска се одржа средба со премиерот Димитар Ковачевски, заедно со претставници на пет глобални новинарски и медиумски организации кои се во посета во Македонија. Предмет на разговорот беше потребата владата и новинарската фела заедно да изнајдат механизам преку кој ќе се унапреди плурализмот во медиумското известување, но и да се подобри генерално медиумската содржина, каде ќе преовладува јавниот, а не партискиот интерес. За оваа цел, претставниците на новинарските и медиумските организации ја истакнаа нужноста од креирање на фонд за поддршка на плурализмот во медиумите. Важно е да постои механизам кој ќе даде шанса на сите медиуми и новинари кои имаат идеи за квалитетни медиумски содржини да имаат пристап на транспарентен и фер начин, да бидат поддржани во своите напори со цел да го задоволат јавниот интерес. Премиерот Димитар Ковачевски ги поздрави напорите на новинарските организации и изрази подготвеност да се отвори јавна дебата за барањата за креирање на фонд за поддршка на плурализмот во медиумите во Македонија. Освен ова, на состанокот се дискутираше за преземање на следни чекори кои би влијаеле на зголемувањето и заштитата на слободата на изразување, мерките за поголема заштита на новинарите од напади, вербални, физички, посебно новинарите кои за време на вршење на својата работа се повеќе изложени на напади. Во периодот од 5 до 7 јуни, претставниците на новинарските и медиумските организации остваруваат средби со претседателот на државата, претседателот на владата, претседателот на собранието, министерот за информатичко општество и администрација, директорите на Агенцијата за аудио и аудио-визуелни медиумски услуги и на јавниот сервис МРТ, со амбасадорот на делегацијата на Европската Унија, амбасадата на САД, како и со група новинари и уредници, членови на ЗНМ. Овие состаноци се реализираат во рамки на мисијата за проверка на факти, која ја организира Здружението на новинари на Македонија.